Македонија. Последниот мир. Ориентира овде на водно. Обично, да. Овде ти е, овде ти е исто. Mm-hmm. Оттаму ти е Бугарија, mm-hmm. па потоа се спушташ полека на југоисток, mm-hmm. кон југ, кон Грција, mm-hmm. и продолжуваме понатаму на Грција. Го фаќаме југот и идеме кон југозапад и запад кон Албанија. Mm-hmm. Оттука идеме на северозапад, север идеме кон Србија. Yeah. И практично Македонија се граничи со четири други држави. Yeah. Мили устари, ти порано многу сакаш да идеш во Грчка и стално идеш во Грчка на однос. И како сега тоа се промени ствари? Кој не сака да оди во Грција? Ние одавме 20 години, може би и повеќе, во Грција секоја година. Бевме како некои гастарбајтери, то цела година работиме овде во Македонија, а одиме на годишен одмор во Грција. Тоа си беше како наш крај. Топло море, топли луѓе, гостопримливи и добри. И секоја година ни беше таму, ибо никој, ништо, никакви проблеми не постојат. Скопје 700.000 инвонери. Скопје е град со 700.000 жители. Во него се разбираат претежно живеат македонци, но не и во останата Чаншија, каде што преобладуваат албанци, роми, турци, власи и припадници на други националности. Ако не сте знаеле, францускиот збор Маседоан, што се употребува за мешан зеленчук или овошје, потекнува токму од овде. Првото од многуте турски кафиња го пиеме дома, кај родителите и братот на Валентина Георгиева, која допатува со нас. Таа веќе 8 години живее во Белгија, а за сето тоа време само неколку пати била дома. Пред нова година беше. Не. Од тоа е навистина многу се промени ситуацијата од зимот како беше. Во тоа во меѓувреме цела Југославија влезе во војна. На тога уште ништо немаше, немаше толку. Беше само Хрватска во војна. Да, добро, сега да, и Босна. Сега влезе и Босна и сите. Единствено, сва среќа е што сега Македонија не е зафатена, барем до овој момент не е зафатена со тој војниот пожар. Дали сметаме дека оваа ситуација може да се прошири на Македонија? Па да, стравот се шири како бранови предизвикани од камен што се фрла во мирна вода. Брановите се прошируваат. Во Босна, во Србија, во Хрватска се води војна. Стравот дека тоа може да се случи и овде, полека се шири како брановите. Но сепак, сметам дека луѓето овде се уште не се толку зафатени од таквото лудило. Дали ви се допаѓаат разновидноста, мешовитоста на луѓето што живеат во Скопје? Да, се разбира. Но вие се чувствувате македонец? Јас сум роден македонец, тоест во семејство чија националност е македонска. Но јас не се чувствувам македонец, ниту што било друго. Не се идентификувам со ни една нација. Дали се сеќате македонци вие или... Ја да ви кажам... Видит, не знам кој како. Јас пред се би рекол као Монтеске. Јас пред Монтеске, францускиот писател. Тој вели,
Ja sam pred se čovjek, a potoa samo slučajno sam Francuzin. Ja svikam isto tako. Ja sam Makedonec, oti tako sam vospitan. Nije site sme posledica kao nacionalna pripadnost, site sme posledica na jedno vospitovanje. E tu kao je istina. Pa ko je deneska toliko čist kao nacionalna? Grcite i Makedoncite i Srbite se jedan dobar narod, takav gostoljubiv, druželjubiv narod i plemenit. I ja ne znam kojim djavolim vleze sega da gi zafati to omrazate. Ne znam, političarite se krivi. Ništo, nikoga da se nasita to pari. Boga mi te vidi, ja ništo to. Gi da sturio narodite, pa nije živeš me dobro tu. Koji zna neki ekonomski interes se vjerojatno pa ekonomski interes i tu kada greška to vidiš novije prostori na balkanskite prostori što ti je potpadnava pod komunističkite režimi u svoje vreme i prekinava jedna dolga tradicija novije narodi što ima i religija i kultura i se se podredi na komunistička ti ideologija, već gledaš crkvite se prazni, ne vršat obred, jedna druga se prekina tradicijata, kulturata na jedan narod. Tačno. Narod je izmanipuliran u ovo vreme. I zato dojde da to, možem da rečem, ljudje to go izgubija Boga vo sebe. Zašto da se dovede situacija da ima primat incident? Koja je nacionalnost? Da kažem, vi ste Albanac? Da. I to je Albanac? Pepsi je Makedonac. Da li dobro živete zajedno, Albancite, Makedoncite, Turcite? Da, da. Samo ljudi da stanu od osjetljivi na istite stvari što. Neko se slučuje danas uvo to je ponovostareno za to. They get more sensitive on negative... Jasno, takvi vibracije nije na uvozu. Because they are floating in the air. Ona što neko još bi bilo rečeno na šala, danas se sluša su malo po otvoren uvo. Yeah. Maybe something with what you say in joke. Now people take it more serious. Osam taj dobar test za težinata na ludjelu, što ovdje existira. Baš kako će se održi? For each individual, how he can exist here, because it's dead. This place is not a place for... Ovo nije mjesto za politički razgovori. Nije, ne vodi me takvi muabeti. Oko surovo, no neizbežno je. Little bit rough, but... Ne možeme da pobegneme od toga. Ne može da se zapre. Niko ne može da go spreči pukanjetovo Sarajevo. Site partije vela deka sakad prekin ognot, no ne prekinuva da puka. Prisutno je povtorno vraćanje kon crkvata. Prethodniot sistem ne dozvoluvaše propaganda na crkvata, nego odobruvaše verovanje tovo Boga. Основното нешто што го имаме ние верата. Неа ја носиме во срцата. Таа е длабока и интимна. Да ли овој убав крст што го носите е демонстрација на вашата вера или пак го носите за мода? Не, го носам ни за мода, ни како демонстрација. Го носам поради тоа што верувам. Тоа е мој символ. Вака ги изразувате своите религиозни убедувања? Не сакам никому да ги покажувам. Некогаш го носам од надвор, некогаш внатре. Тоа не е важно, има луѓе фанатици, тоа е погрешно.
Историјата кажува дека многу луѓе умреле во името на Христа и црквата. Јас не верувам во тоа. Не верувам во насилство и убивање. Не верувам во лошите работи што ги прави човекот. Се гордеем што сум македонец. Ова е историска шанса да се разреши прашањето за Балканот, не само за Македонија и за Балканот, туку и за светот. Ако Европа не ја признае Македонија, ќе се јават апетити за уништување и разделување. Но верувајте, Европа не разбира едно нешто за оваа земја. Овие мирни луѓе можат немо да трпат, се додека не се преполни чашата. Тогаш ќе се пролее многу крв, но не сакам да зборувам за војна. Не верувам во војна и не верувам дека ќе се случи тоа. Разлики, знаеш, сигурно. Да, има, сигурно, всека, кога има луѓе. Сега многу поише се празнуе, многу поише луѓе даја него. Кажете му за тоа? Па, народот, види, донапред комунизам беше, сега е демократија и слободно, кој са как може да дојде. Вратата е отворена за секој. De geschiedenis van Macedonië is de geschiedenis van... Историјата на Македонија е историјата на Македонската православна црква. Тоа свешениците овде со задоволство да истакнуваат. А и вистина е. Посебно во тешките моменти од македонската историја, црквата се стави во улога на заштитник на македонскиот идентитет. Неволјите пак не биле малубрани. Повеќе од 500 години турско робство, неуспешни востанија, две балкански војни, чија последица била поделбата на Македонија меѓу поголемите соседни земји. Црква на народот, но и државна црква денес, по падот на комунизмот, може би повеќе од колку кога и да е во минатото. Затоа понекогаш се чини дека црквата во ова распарчена Југославија се качува на барикадите. Не се согласувам со некои мислења според кои војната се води меѓу католиците, муслиманите и православните. Сметам дека тоа се националисти и екстремисти. Јас сум православен и ги почитувам 10-те Божји заповеди, меѓу кои и она да не се убива. Според тоа, црквата не можела да ја започне војната. Вие сте и пацифист. Да, но ако некој пак сака да ја подели Македонија, тогаш народот ќе мора да се бори. А вие како свештеник ќе бидете со народот? Да, се разбира. Секогаш. Едно далечно
Ános, не по-голем от 500 метри, на двоеден друг храм во Скопје е собран многу народ, не помалку од оној во црквата. Попладнево се сретнавме в црква, сега во диско, дали е тоа истиот човек? Да, истиот сум. Сосема ист. Традицијата наложува во црквата да се почитува моралот, но и во црква, и во диско, каде што работам, длабоко во себе го носам истото чувство, радоста, веселоста. Ја сакам оваа работа. Сакам весели луѓе. Сакам кога тие играат. И самите го гледате тоа. Недалеко од овде, околу 300 километри се води војна. Умираат луѓе. Не знам. Сите луѓе овде знаат што се случува во Југославија. Се плашат војната да не се прошири во овие краишта. Се однесуваме како што треба да се однесуваме. Ја вршиме нашата работа, го чуваме мирот, го правиме она што треба да го правиме. Фактот што војната може би е и пред нашиот прак, предизвикува длабока огорченост. Има една песна, цела Југославија игра рок-н-рол и сите ја пеат во Хрватска, во Србија, во Словенија. Беше многу популярна во Југославија пред неколку години. Се уште се пеат тие песни. Им се допаѓаат на луѓето. А тоа кажува нешто дека во минатото не живеевме толку лошо. Но нешто чудно влезе во нашите срца, станавме агресивни. Мои поранешни пријатели од Белград и Загреб стануваат националисти. Се слушаме по телефон. Тоа не се истите луѓе. Војната ги менува луѓето на полошо. Кој го започна сево ова? Кажете ми вие мене. Додека диско младината околу полнојќ почнува да пее македонски песни, архиепископот го најавува Христовото воскресение. Новото раѓање на Македонија, вели тој, ги исполнува нашите срца со радост и надеж дека малата Македонија ќе го добие своето заслужено место меѓу народите. Тоа е силен одраз на барањето меѓународно признавање.
De Albanese op de Balkan. Za vreme na otomanskoto vladejenje, Albancite masovno go prihvatile islamot. Како националност со најголема стапка на прираст денес во Македонија, нив ги има околу половина милион. Имаат доволно джамии, но социјално тие заостануваат. Во државните служби и на универзитетите се представени со мал број. И покрај тоа што еден од тројца жители во Скопје е албанец, овде постои само едно средно училиште на албански јазик. Во Балканот најпрво биде илирите, а ние се тие илирите. А дали се потучиме за друга работа? Тоа е наш проблем. А ние сме први во Балканот, ние сме пред Рим. Се движиме кон граничната област со Албанија, по селата во околината на Тетово, средиштето на албанците во Македонија. Овдешните жители се изјаснија на референдум, што официјално не е признат од владата во Скопје, за политичка и територијална автономија. Во Македонија, почнувајќи од Скопје, од двете страни на патот, од Тетово до Гостивар, кон Дебар, повеќето села се чисто албански. Овде има големи албански села, може би најголеми во Република Македонија. Што се однесува до Скопје, 90% од селата околу Скопје се албански. Пред еден месец наша делегација престојуваше во Брисел и беше примена од одговорниот во НАТО за цивилни прашања. Тој изјави дека ние сме единствената нација која што изразила желба и сака да живее заедно со другите. Јавноста мора да го знае тоа. За разлика од другите краишта од бивша Југославија, каде што во моментов тоа оди потешко. Да, но не и за нас овде. Не гледаме проблем во тоа што живееме со други. Тука сите се албанци. Нема македонци, нема срби. Сите се албанци. Муслимани сме. Сред селото имаме джамија. Овде нема црква. Сите сме муслимани. Кога ќе има избори, дали ќе гласате за албанска партија? Да. За партијата? За ПДП? Партијата на господин Халили? Да, Невзат Халили. Оце нема дојдена, ова прва екипа. Од телевизија никако, ние смо... Сакаме да дојде, да не да распрашува како, што, али нема дојде.
Но постојат и албански националисти, кои би сакале албанците да биде очите во една Ама држава. Тоа, тоа испадја, испадја по, по иницијата и го на некој. Се мисли то така, али то не е така. Ако албанец бара право да биде равноправен во власта, во, во работа и во сите профили на живота, тогаш тој албанец ќе се етикетира со, со најпогорните зборови. Националист, терорист, шовенист, иредентист. То значи, ако ја барам сега да се школувам на свој мајчин јазик, јас сум иредентистам. Тоа веќе нема везе со иредентизам, тоа е чиста пропаганда. Но тоа е работа. Иначе, националист, национализам, национализам знаеш што. Ако, например, само, ја сакам само ја да живем, другите да умрат, тоа е национализам. Или да владам на другите. А ние не бараме да владаме, нито да, да само ние живеме, него ние бараме да живеме заедно, равноправни, во сите профили на живота. Али баш за тоа што тоа бараме, затоа сме националисти, сме иредентисти, и шовенисти, и сепаратисти, и шта ти ја знам. Едно мора да е јасно, дека земјата им припаѓа на луѓето кои живеат таму, на оние чии гробови се наоѓаат таму. Никој не може да ги натера луѓето да ја напуштат. Ниту албанците можат да ги натерат македонците. Ниту македонците, албанците. Не сакаме да ги менуваме границите и да создаваме нови. Сакаме да ги избришеме постојните. Сакаме Балкан без граници. Сакам да ја доживеам таа среќа што ја имате вие, да одите од вашата земја, Белгија, во Швајцарија или Холандија и никој да не ве запре на границата. Сакаме Балкан без граници, кој ќе биде дел од поширока Европа. На граничниот премин кај Дебар, веселбата се ближи кон крајот. По втор пат, за време на викендот, границата беше отворена за албанците од соседна Албанија. Илјадници ја искористија оваа можност да ги посетат своите сонародници во македонската гранична област или едноставно да излезат, да разгледаат. Кој не сака по 45 години затвор да излезе надвор? Тоа што се дели на овие два држави од 18-та година ова наметното. Меѓутоа пред 18-та година ова ова место е било албанско место. Дали? За кое место мислите за Дебар? Западна Македонија. Тоа албанско место и Косово и тоа е едно едно место е било пред 18-та година. Во 18-та година ова ова граница овде е наметното без никакво оружје или метал. Меѓутоа, тоа што овој народ не бил свесен или значи школуван и затоа е тоа наметено од европска тоа не логично. Мислите дека треба се спојат овие сите три делови? Не, тоа зависи, не е битно дали да се спојат. Барем да се да е и така и така сега се се зборува дека Европа е веќе без граници денес. Без граници. При вечер, изгледа сите послушно се враќаат во Албанија, европскиот дом за сиромашни.
Зашто го почитуваат највише Боцвилто? Што највише за него? Затоа што бил он идеолог, го водел македонскиот народ. Е, видите, овие три камена овдека. Три камена, првиот, вториот и третиот. Се идеите на Гоце, кој сакал Егетска, Пиринска и Вардарска Македонија да ги обедини во едно. Тоа се идеите на Гоце. Мислам као идеолог, како човек, како патриот, како се. Мислам не како македонец, него воопште како светски човек, како што беше покојниот наш драг Тито, така и Гоце е ценет во Македонија. И секој путник наменик, без разлика е македонец, прво доаѓа тука да го посетуваш. Значи, ден денеска и посебно, може би сега во овој историски момент, повеќе луѓе се повеќе доаѓаат. Да, се повеќе, поготово од диаспората што се македонци, овие лоби душта што се во странство, вамо таму се они обавезно тука. Прво што секој путник намерен тука доаѓа, бидејќи тука се лежи историјата на македонскиот народ. Во училиштето Гоце Делчев во Љубанци, младите на ВМРО, најголемата партија во Македонија, присуствуваат на свечената седница. И покрај тоа, што новата партија го презете старото име на револуционерната партија од 19. век, тие велат дека немаат претензии за голема Македонија. Председателот на партијата сака пред се работите се доведат во ред во неговата татковина Македонија. Ние тука мораме да ги укажуваме тие моменти, да ја разбиваме таа се уште заборавена свест, дека ако една страна имаме идеја на една самостојна македонска држава и од друга страна имаме идеја на една унитарна социјалистичка федеративна република Југославија, кој се творена во името на Јосиф Броз Тито, кој 45 години ги уништуваше сите они кои се бореа за самостојна Македонија, дека тогаш, онато дали можете нешто за него да ни кажете? Па, ова е грбот, овој грб датира негде од 15. или 16. век. Тој е историски македонски грб, за разлика од досегашното комунистичко знамие, комунистички грб кој ги носме, ова е историскиот грб. И овој грб, односно ова знаме, се забележува во сите востанија кои ги кревал македонскиот народ против Турската империја, против другите завојувачи на територијата на Република Македонија. И во таа смисла сметаме дека ако низ вековите овој историски грб се повлекувало, треба денеска, кога оминуваме старото комунистичко знаме, а се надеваме дека тоа што поскоро време ќе биде, да дојде некој историски национален символ кој има традиција кај македонскиот народ. Зошто на секаде има слики на Гоце Делчев? Затоа што тој е најголемиот син на Македонија. Тој е национален херој. Како Гарибалди во Италија. Тој умре за нашиот народ, се борел за нашите права. Сме биле под турско робство и сме се бореле за независност на нашата земја. Неговата партија се викала ВМРО. Грците велат дека ВМРО е терористичка организација, но ние сме демократска партија. Не сакаме војна, сакаме единствено мир. Сакаме да имаме независна држава, но не со војна. Ние сме миролјубива партија и никогаш не би ги повеле младите во војна. Само во случај да ве нападнат. Да, ќе се браниме. Како Ира во Ирска, ета во Шпанија. Сакаме се да се разреши на мирен начин, преку разговори, но ако другата страна не нападне, ние како и секој друг, ќе се браниме. Не сакаме да умреме млади, но не можеме да ја дадеме нашата земја. Тоа е се што остана од неа. Низ историјата,
Македонија била голема. Сега таа е поделена на три дела. Едниот дел е во Грција. Другиот во Бугарија. Ова е се што имаме и тоа е се што сакаме. Се бориме единствено за правата на македонците во Грција и Бугарија. Тоа е се, но грците го сакаат овој дел. Била дека историски гледано, ова е нивно. Но историјата вели дека ова е Македонија и дека таа и припаѓа на македонците и на никој друг. Секогаш кога доаѓам овде, ме вчудовидува тоа колку луѓето се навраќаат на историјата. Преокупирани се со историја, со судири од минатото, со идентитет, со што кому му припаѓа. Тоа нема да оди лесно. Не воопшто. Токму поради тоа мораме да се свртиме кон иднината, да го оставиме минатото зад нас и да се свртиме кон иднината на мир, и соработка. Ако има нешто што Балканот произведува во огромни количества, тоа е историјата. Од историјата на Балканот ќе видите дека ни еден народ што живее овде нема да ви каже дека историјата била добра кон нив. Сите сметаат дека многу загубиле. Затоа мислам дека навраќањето на историјата нема да ги разреши нашите проблеми. И повторно ќе речам, треба да се свртиме кон иднината. Како што западноевропските земји го сторија тоа по Втората светска војна. Од Скопје до Грција има околу еден час возење со автомобил. Ова е граничниот премин кај Гевгелија. Како жители на земја членка на Европската заедница, за нас овој граничен премин представува чиста формалност. Но се јавува еден проблем. Поради местото на раѓање, Валентина е сомнителна личност, за грците македонци како националност не постојат. Софија? A birthplace. Birthplace. Skopje or Sofia? Skopje. Skopje. Ik ga natuurlijk heen en ze willen toch eens naar het materiaal kijken. Maar het zal verder geen probleem zijn, denk ik. Hier een beetje verder heen.
You know, I was in the... Јас бев член на комитетот што ги подготвуваше демонстрациите. Ова е улицата Александар Велики. Демонстрациите почнаа овде. Постојано беше полно со народ. Стотина илјади. Па се проценува дека дојде околу милион луѓе. Што точно сакаа да покажат тие? Да го изразат својот став дека Македонија е слободна и грчка. Би сакале македонците од Југославија да се викаат поинаку? Да, точното име е Дарданија, бидејќи старото име на местото каде што живеат тие е Дарданија. Тие имаат дел од Македонија, но тоа не е доволен изговор да ја присвојат цела Македонија под ова име, бидејќи Македонија значи Грција. И самите можете да го видите тоа. На кој било пазар овде и во кое било село во Македонија. Можете да одите сам и да ги прашате луѓето што мислат за Македонија и за Македонија на Глигоров. Сметаме дека тие се кратци кои сакаат да ја украдат нашата историја, а ние нема да го дозволиме тоа. Είναι η μελλονική τηλεόραση, θέλει να σας ρωτήσει για τη Μακεδονία. Τι γνώμη έχετε για το πρόβλημα που ανέκυψε και τι νομίζετε για τους Σκοπιανούς. Άμα τα πούμε όπως θέλουμε. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε. Ναι, βέβαια. Είμαστε στον αέρα. Τι πρόβλημα έχουμε. Το πρόβλημα μας είναι ότι η Μακεδονία είναι πάντα ελληνική και θα μείνει ελληνική. Μακεδονία θα μείνει ελληνική. Μακεδονία είναι γκρίτσια. Είτε το θέλουν είτε δεν το θέλουν. Ακό τρέπα, δε σε μπορέμ και σε μπορέμ. Και αν χρειαστεί, όχι μόνο θα πάρουμε τα όπλα και θα τους πηδήξουμε, αλλά και εγώ δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να πω αυτή τη στιγμή. Για τη Μακεδονία και τα Σκόπια. Η Μακεδονία, αρκετά τον χρόνο είναι ελληνική. Εδώ πια δεν έχει καμία διεκδίκηση. Τα Σκόπια δεν έχουν καμία διεκδίκηση. Και όπως είπε και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μας, είναι μία και είναι ελληνική, ελληνικότατη. Σε υπερθετικό βαθμό, ελληνικότατη. Δεν υπάρχει αμφιβολία, αλλά την υφήλιο. Τι θα κάνετε, ρωτάει, αν αναγνωρίσουν τα Σκόπια. Αν αναγνωρίσουν τα Σκόπια, τι θα κάνετε, λέει. Θα τους πολεμήσουμε με κάθε τρόπο. Όλα τα μέσα. Και θα βγουν απάνω. Τι είναι, από πού είναι αυτός ο κύριος? Εγώ είμαι Βέλγος. Είμαι 74 χρονών. Αν γίνει τέτοιο πράγμα, θα πάω. 74 είμαι. Θα πάω. Θα πάει, σορτάτε. Професорот Врицион организира ручек за нас со неколкумина од неговите студенти. И тие учествувале во организирањето на февруарските демонстрации во Солун. Пред се, тие сакаат да ни укажат колку биле спонтани демонстрациите. Може би имаме согласување, што ќе речам дека единството е национална одлика на Грција. Но во време на голема опасност, ние сме единствени. Мислам дека низ историјата сме го докажале тоа. Тоа го покажа солунските демонстрации. Тоа е национална карактеристика.
И јас како гркинка се гордеам со тоа. Кога веруваме во нешто, веруваме целосно и подготвени сме да се бориме за тоа со сите средства. За ова прашање сите грци од север до југ сме единствени заради нашето име, традиции и националната свест. Од Солун одиме на запад, во околината на Лерин, Флорина. Во селото Лофи договоритме средба со неколку грци што зборуваат македонски. Селаните не се признати како словенско малцинство. Официјално, тие се грчки државјани, кои како втор јазик зборуваат диалект, сличен на бугарскиот. Цел ден не следи грчката тајна полиција. Зашто се плашите ви като? Боди јас, ке тој тува, ке избегате ви, ке тој тува надре. Оти, тоа те не пишува само и се го уништува везе. Ке го уништува си. Дали може да зборувате на улица македонски? Ја. Кани проблеми. Си штраса, на сиски шлек. Ен гештате, не? Те ком ти полицаи, не? Познати се случаи кога македонците биле интимидирани поради нивните контакти со странци. Сепак, во Лофи, немаме впечаток дека сме во посета кај терористи. Ние со грцкиот народ. Имаме живеност, имаме научено. Не го мразим ние грцкиот народ. Па ниту грцката култура не га сакаме да велимо ти им, знаеш. Е тоа што е, ние велимо ти можеме да живиме со грцкиот народ. Во ова држава, само ама да ми се дадат тие права, што треба да ги има еден човек. Права да зборуваш на език и не го да зборуваш, тоа е едно. Ама еден јазик, за да може да се задржи како јазик, треба да се учи на скуле. Едно луѓе, ако не го купаш, ќе дое по години, ќе застане народ. Ќе го полупат тој бјата. Тоа е само грчко го остава тука да слободно. Македонски език не го остават по скулина, по цркви, по така. Е, ние се лафим, кога ќе одиме во црквата, ми го носим по македонски. Ама попо и тие само по грчки ги остават. Кој ќе си псалват? Кој ќе псалват на црквата. А дома кој јазик го зборувате? Дома кој јазик? Дома по кафани се македонски јазик. Ние на прво сакаме ден-денес да добиме вој политичија павхај дека ие за многу години овде и дека имаме ние луѓа, дедовци, чичковци во Скопје, во Канада, да имат право да се вратат. После сакаме да си имаме нашиот език по скулината да се учи.
по гимназията, нашата музика да се учи, нашото ова, например, пущеното да се научи като пущено, не като литовци. Елено момент, не като Елено Клови. Так. Агентите се уште не следат додека младите селани не водат на првомајската прослава, што селото ја организира повисоко во планината. Осумдесет од жителите на селата во оваа околија се македонци. Нивното елинизирање започна по Балканската војна во 1912 година, и од тогаш не престанува. Еленизирани се имињата на селата, презимињата, училиштата. Македонскиот јазик се пренесува единствено усно. Срцето тоа што сака, на човекот срцето што сака, и колку да го претиснуваш, тоа ќе си го има натре у срцето, и ќе си го тајно, скришно, дома, ќе си го учи, ќе си го такова. Оти сега, еден пример да ви кажа вака, кога ќе се намерам на една ваква весела, кога ќе се слушнам едно македонско оро, ако да може да се каже со зборови, не се кажува. Какво весело се осеќава еден претиснат македонец. Тоа е многу тешко. Не е многу сиромашко, можеме да ви докажеме. Нема писател да испише, нема рака да искажете нашите мајки македонски, че истергаваме од 12-та година до денеска, од грците. Од сите шовинисти грци, само за шовинисти грци лафаме. За добро народ, си е добар грцки народ, заедно правиме ние синдиката, заедно се бореме. Тоа, знаете, јас вој момент, колку ми е страмотно на мене, а јас се осекјавам македонец, а македонски јазик не знам културно. И не можа со убави зборови да си го кажам тоа духовното што се осекјавам однатре. Тоа е многу тешко и за секој еден многу тешко е тоа нешто. Здраво. Текстот го чита Благое Фрстевски и Ленче Смилевска.